На овој ден, 8 август, Прилеп се сеќава. Се сеќава со болка, но и со гордост. Стоиме денес исправени пред споменикот на нашите 10 херои, браќа, синови, пријатели, сограѓани, чии имина секогаш ќе одекнуваат во меморијата на овој град и на нашата држава: Сашо Китановски, Нане Наумовски, Веби Рушидовски, Горан Миновски, Бранко Секуловски, Љубе Груевски, Ердован Шабановски, Марко Деспотовски, Пеце Секуловски и Дарко Велјановски. Тие беа луѓе како сите нас, со семејства, со соништа, со иднина пред себе. Но одлучија да застанат на браникот на татковината тогаш кога тоа беше најтешко. И таа одлука ги направи бесмртни. На 8 август 2001 година, во утро обвиени со трагедија, Прилеп остана без 10 свои синови. Кај Карпалак беа кукавички нападнати, додека ја исполнуваа својата должност да ја чуваат слободата и мирот на Република Македонија. Тоа не беше само напад врз нив, туку напад врз иднината, врз достоинството, врз секој граѓанин кој верува во слобода и мир. Почитувани, повеќе од две децении поминаа, но болката не минува. И не треба, затоа што таа болка не потсетува колку скапо ја плаќаме слободата. И не обврзува да не заборавиме, да не се откажеме, да не дозволиме злото повторно да се повтори. Нивната жртва е наш аманет. Нивната љубов кон Македонија е наша водилка. Нивната храброст е темел на иднината што ја градиме, тивко, достоинствено, со мир, разбирање и заедништво. Денес не сме само тука да се потсетиме. Денес сме тука да ветиме дека нема да ги заборавиме, дека ќе ги учиме нашите деца за нив, дека ќе ја чуваме оваа земја што ја сакале повеќе од својот живот. Карпалак е рана, но и завет. Завет дека Македонија ќе биде држава на правда, на мир и на достоинство. Завет дека нема да има повеќе поделби и омраза. Завет дека нашето минато ќе не учи, а не да не разделува. Семејствата на загинатите херои, не сте заборавени. Вашата болка е болка на цел Прилеп. Вашето достоинство е сила за сите нас. Нека е вечен споменот на 10-те прилепски херои. Нека е вечна славата на нивното дело. Да живее Македонија, мирна, обединета и горда. Вечна слава на хероите од Карпалак. Да живее Република Македонија. Почитувани семејства на загинатите бранители, почитувани бранители, почитувани присутни мои сограѓани. Денеска навршуваат 24 години од еден од најтажните и најтраурни денови во поновата историја на нашата држава, ден кога цела Македонија и Прилеп беа обвиени во тага. На 8 август 2001 година, во терористички напад кај Карпалак, во напад на конвој со над 120 прилепски резервисти, животот го загубија 10-те македонски херои, наши соборци. Во кукавичкиот напад на Карпалак, својот живот за одбрана на Македонија го дадоа Горан Миновски, Сашо Китановски, Веби Рушидовски, Бранко Секуловски, Љубе Грујовски, Нане Наумовски, Ердован Шабановски, Марко Деспотовски, Пеце Секуловски и Дарко Велјановски. Овој ден е силно врежан во моите мисли, кога заедно со повеќе од 100 резервисти бевме сведоци на ужасот кој им го одзеде животот на моите соборци, кои загинаа во одбраната на нашата татковина. Овие луѓе се големи херои на Македонија, но тие беа и наши сограѓани, наши соборци, наши синови, сопрузи, сопрузи, пријатели, другари. Тие беа подготвени и ја дадоа најголемата жртва за нашата татковина. Нешто што никој од нас ниту смее, ниту може да го заборави. Почитувани, нивните имина вечно ќе останат во нашата меморија, а нашата должност е достоинствено да ги чествуваме, да се сеќаваме на нивната жртва и да го пренесеме нивното херојство и љубов кон Македонија на нашите деца и идните генерации. Навистина сум горд што Прилеп и Република Македонија 24 години достоинствено им оддава почит на паднатите херои, ја чествува нивната храброст, жртва и идеал. Овие два дена, преку голем број на настани, им оддаваме почит на нашите сограѓани за нивното херојство и за нивното големо дело. Вечна слава на хероите, да живее Прилеп, да живее Република Македонија.